Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, денеска, овде, во претоварната станица, можеме да видиме дека се комплетира имплементирањето на еколошката мерка за субвенционирање на граѓаните за набавка на инвертер, клима уреди, во домакинствата кои досега се грееле на дрва или на други нееколошки енергенци и уреди. Минатата година, владата, реализирајќи го планот за чист воздух како стратешки приоритет, превзема низа итни мерки за намалување на загадувањето на една од клучните мерки е секако оваа еколошка акција. Старите печки на тврди горива, дрво, јаглен и фосилни горива, кои имаат висока емисија на еглероден диоксид и штетни PM честички, кои ги гледаме тука одложени, во домакинствата веќе се заменети со еколошки и далеко поевтино грејење, а тоа се инвертер, високо ефикасните клима уреди. Ова значи дека комплетно ја реализираме задачата која си ја поставивме, а тоа е обезбедување на квалитетна и здрава животна околина. Сакам да искористам приликата да истакнам дека за реализација на оваа еколошка мерка владата најде на одлично разбирање од страна на АД Електрани на Северна Македонија. Компанијата покажува исклучително високо чувство за обществена одговорност и обезбеди средства во висина од 618 милиони денари или 10 милиони евра за имплементација на субвенционирањето на високоефикасни инвертер клима уреди за домакинствата на кои им се потребни. Сакам да ја изразам благодарности за ангажманот на градот Скопје и на јавното предпријатие Комунална хигиена, кои ја финализираат последната фаза од постапката за аплицирање и замена на нееколошките грејни тела, односно враќање на старите печки. Овде е вклучена и дрисла, и вработените во градот Скопје, јавните предпријатија под градот Скопје и секако најголема благодарност до граѓаните што учествуваат во оваа акција. Од денеска до крајот на викендот, овде жителите, токму на оваа локација, жителите на Ѓорче Петров, Карпош и Центар, кои ги исполниле условите, имаат можност да ги вратат печките кои веќе не ги употребуваат. Сето ова се финализира пред почетокот на новата грејна сезона и следејќи ги сите анализи кои покажуваат дека нееколошкото грејење е најголемиот загадувач на амбиенталниот воздух, со замената на грејењето со еколошки системи драстично ќе се намали загадувањето. Како што ме информираа, до сега над 1000 граѓани, со тенденција да поминеме бројка од 5000 граѓани, се вратени до сега стари печки и ќе се враќаат до вкупната таа бројка и можеме да кажеме дека толку објекти кои лани загадувале годинава нема да бидат извор на концентрации од загадувачки субстанци. Ние како влада продолжуваме со превземање на мерки за целосно справување со загадениот воздух. Покрај соочувањата со пандемијата предизвикана од COVID-19, продолжуваме со активностите за заштита на здравјето на сите граѓани и за обезбедување на здрава животна средина за нас и за нашите деца. Благодарам.